Здравјето на децата, неонатологијата и педијатријата е главната тема на денешниот петти по ред интернационален конгрес на историја на медицината, чиј домакин е Битола, иницијатива од пред 3 години. Но поводот за темата и организацијата на конгресот во Битола е и 25-годишниот јубилеј на службата за неонатологија при клиничката болница во Битола. Историја на медицината опфаќа најразлични теми. Јас првпат пред 3 години учествував активно на конгресот и кога видов дека дури и за водите во градовите историски се зборува, така да темите се најразлични. Ви велам само како главна е педијатријата, неонатологијата. Покрај темата на овој петти конгрес на историја на медицината во Битола, постхумно се исполнува и желбата на првиот доктор по историја на медицина, доктор Петар Бојаџиевски. Велат, историјата е учителка на животот. А историјата на медицината е дел од историјата, иако беше маргинализирана досега. Мора ние да знаеме каде сме биле, за да знаеме кај сме денес. Што било погрешно, што било добро и како во иднина да го планираме медицинскиот живот. На конгресот учество зедоа и претставници од Србија и Бугарија. Имено како заклучок од организирањето на конгреси за историјата на медицината е што истата станала тема и не е веќе табу. Она за што се мислело дека е неважно и ентузијастички, денеска во Институтот за национална историја се бранат докторски дисертации на тема Историјата на медицината.